Идеята за мотело беше предходно ние имаме предприятие, осојница се викаше. Фурни, касапи, угостител. И веќе пројави се една желба, мислам, тоа е државна желба, да се стварат комбинати. 67 година. Почнаме, јас бех раководител, у парку имаше бифе и бар. Од кафани тржеме тоа, Крумовата кафана. 70 пред 4-та година. Идејата да се почне нешто да се гради. И така, далечите 70-ти се роди идејата за мотел Парк Виница. Место со историја која создава истории до ден денес. 76-та година. Здраво, јако. Комбинатот падна под принудно управа. Там далеко, вам далеко. Не наруши, у парку ќе градеме. Имаше место, те сега дека е мотело, према реката там. Ќе градеме тук. Бидејќи пропаднани првиот план, ние рачунаме Крумовата кафана, се шо е, да ја срушиме, да градеме и проспект и се направиме, хотел да изградеме тук, у центарот. На неколку пати принудно управа, подпеча и не знам што, не знам каде вртоме, стукаме се, али се градеше се и се направи. Они тогај додаа принуден управник беше Радко Гошев, Гошев што го викаме. Ама решителен беше и он, ако беше некој друг, немаше да го имаме мотелот тоа. Инако објектот е почнал негде 64-та година, па стоеше како карабина стоеше. После го почна да се гради, 76-та официјално почна. Јас сум раководител од 79-та година. Точно станав раководител и работев се до 96-та и 7-та година. Јас се викам по лична карта Јован Алексов, а иначе во градот на мене знаат како Банчо Анат. Мотелот е отворен за гости на ден 12.7.76 година. Пред таа дата имахме само за матурска вечер на гимназијалците. Тоа е на 10 јуни 1976 година. Од таа дата, па се до затворањето на мотелот, јас бех на работа во него. И од таму отидов и во пензија. Работеше во почетоку, имаше само 180 седишта. Беше поделен на 3 сали. Имаше една главна сала со некаде 120 седишта и 2 банкет сали. Со тек на времето се укажа дека тај простор е мал за Виница и ние почнавме постепено да ги рушиме ѕидовите, за да правиме се пошироко, да биде поголема. До на крај стигнавме негде до 280 столици. Датата 12 јули ќе промени многу работи во културниот живот на градот. Свадбите, семејните свечености, градските празници, како и другарските собирања, од тој ден натаму ќе придобијат нов шмек. Фудбалскиот клуб Слога ќе добие нов пријател. Корзото беше на главната улица Маршал Тито и тоа постепено се изгуби. Откако се отвори мотелот, младите се профрлија во мотел. И тука им беше на ник собиралиште. Имаше едно ресторанче, тоа барака беше долга, напред имаше плоча. Плоча се направила, пред нас е правена тоа. Бифенци и плочата. И таму се одеш на игранка. Кој прв место ќе фане или ќе се ангажираш, или стални, или повремени, дошли ти гости, одма се јавуваш или идеш да обезбедеш, да ги изведеш, нема дека на друго место. Само там. На отворено. А на затворено бар. Видите, у тоа време прв објект на Источна Македонија беше мотел. Не беше направено нити Астиво, нити Градче во Кочани, нити Македонија во Беро. Едини објект беше
Ово е објект мотел, или тогаш не беше мотел, него беше ресторант парк, се викаше. Не, мотел така како ние, како има, инако официјално е ресторант парк. Мотело имаше сите општо у градо културни манифестации. Тука се организираше секој пат ромска вечер, ромска убавица се бираше. Тука се организираше фудбалскиот клуб Слога, се прогласува најдобрите спортисти. Ние како спортско друштво имавме одлична соработка, годишни собранија со спортски вечери се одржувани во Мотел парк. Сите фудбалери кои во тоа време беа ангажирани во клубот од надвор редовно спие во Мотел парк. Ручоците за фудбалерите беа секогаш таму. Одлична соработка сме имали со раководителите на Мотел парк, меѓу нив Ванчо Алексов, попознат како Аната у Виница, Блаже Арсов, Боризанот од Виница, ево сегашниот собственик на Мотел парк Цветанов Александар. Значи, посебно соработката со нив е била на високо ниво, секогаш кога е требало се излегували во сусрет. Животот во Виница полека почна да се променува. Сите поинтересни избиднувања беа поврзани со мотелот. Се канеа пејачи и групи од цела Македонија. Почна да се прават свадби. Со тек на времето не се правеа свадби, народот немаше традиција да прави свадби, потоа почнаваме да правиме и свадби. Веќе 79-та почнаваме со свадбите, некаде околу 80 свадби во годината. Свадбите пред тоа се правеа во пожарниот дом и на отворено и по куќите. Откако мотело се пушти, почнаа свадбите да се прават по Мотел парк. Тоа беше нешто неверојатно. Се славеше, мислам, во поголем обим у мотело. Дали ќе свадби вечери или ќе други, па имаше и почесто се организираше игранки. Од тоа почна и свадбите почна. Наглали тоа беше неверојатно убаво за свадби. Свадби се правеа нон-стоп. Правеа се, ромите правеа исто свадби, големи свадби. Па, јас го памнам мотелот како место на романтика, место кое за многу виничани буди многу спомени. Место кај што започнале многу љубови, место кај што тие љубови завршиле со свадбена свеча. 2002 година, пред да се затвори мотело, една од последните свадби беше тука. Со пуштањето на објектот почна да се развива и културата во Виница. Почна другарски вечери, меѓу кои Лозарово-Штарски, ромски вечери, шоферски вечери, па и на хигиеничари другарски вечери. Тука се одржува другарски вечери, нови години, работа, музика. Тоа беше нешто невидено. Од цела Источна Македонија се доаѓаа гости кои уживаа од добрите музики, од добрата услуга и така. Нова година, па 8 март, па Стара Нова година, па Валентајн, па Лозарово-Штарска, па Ловачка вечер. Вешта жена беше исто атрактивна, тогава и стартуваше. И така да објектот работеше со, да речеме, пун капацитет. Тука имахме секоја вечер музика. Музика уживо, доваѓа пејачки од Скопје, Васка Илиева, Петранка Костадинова, Фиданка Ѓорѓиева, од Струмица Узунов, Ванчо Узунов, Виолета Митева со групата. Тоа беше најважно за градот и за општината. Авторитетните пејачи и пејачки од Србија, од Македонија, од Бугарија. Ферос Мустафов со екипата, Блага Петреска, браќата Карамазови од Струмица,
Виданка Георгиевска, Перо Христов, Ванчо Петрушевски, тия уметници, тук Петър Пърличко, от младите Зоица Лазова. От Полска имаме, от България имаме. Лично аз доведох на 2 дена в мотел от мексиканци. Що народо просто се чудя да уживо чуят мексиканска музика. Нема во Македонија оркестар што не е довеѓал во Виница. Па од храната имавме сабијата Александър Македонски. Сабија од старите сабии, на неа се монтираше скара, ражнич, вешалица, кременадла, грчка плескавица. Изгасија се светлата во мотело, во салата се изгасија светлата и со количка, пале се и тоа беше еден вид специалитето на мотело. Па види, прво почнаме едноставно, како и сега. Ден из ден почнаме да менjаме нешто, да уфрламе нешто и наше. Специалитети наши. Тие се интересни работи. Плескавици, 2-3 връсти различни. Не ги уведоме сите. Не ги уведоме, останаме си повеќе на старото. Не ни беше лош. Куњата работеше, ако е прави по порачка, али се беше на ниво. Мотело имаше бар, диско доле. Диското претежно собираше негде капацитета около 150 до 170 деца. Меѓутоа тамо влегува и по 200 деца, кај што беше многу тесно. Меѓутоа не можеме да ги одбиеме младите да не влезат доле. Виничани го, тоа како своје тука, во градо е, на центаро, секој сакаше да биде тука близко. Инако отворивме и диско, после, диското го отворивме. Тоа е мал простор, не е многу голем простор, ама се собира околу 200 до 250 млади. Тогава мислам дека почнах прв пат да пуштам музика. Имаше доле диско 91 или 92. Ај, со Рики. Другарчето си намесе доле, Жак го држеше диското тогава, ама беше на мотело, екипа целата на мотело. Мислам дека целата забава почнаа таму и после тоа веќе имаше уште 10 можеш различни газди, дискотеки, отвора се. Во секој случај забавата од таму почна во Виница и беше доста интересно за тај период. Скоро 30 години Мотел Парк за Виница и виничани е бил местото од кое и околу кое се создава историја. Но повеќе од 10 години објектот беше запуштен. Денес компанијата Мак Прогрес е собственик на ова место со мисија да го врати сјајот на Мотел Парк. Беше неверојатно убаво. Сега дојдоме до во дередже неколку години, баги години веќе. Како се расторија фирми, тешко кој не се нафана никој да го земе, мислам дека поозбилен човек. Моето име е Александър Цветанов, генерален директор на Мак Прогрес Виница. Мак Прогрес Виница е позната компанија која се занимава со кондитерски производи. Фирмата постои од 90-та година на минатиот век и е успешна фирма во Источна Македонија. Кои се причините и односно емотивите зашто Мак Прогрес ќе почне да стопанисува, односно веќе стопанисува со Мотел Парк. Кои се моите емотивни успомени зашто ми леже на душа, на срце овој објект? Ја како раководител не сум многу бил присутен, меѓутоа било е негде околу 2 години од 83-4 година. Во тоа време на Лозаровштарската вечер се одржуваше лотарија. Во тоја лотарија сите на некој начин донираа средства, производи. Сеќавам се во тоа време, господин Ѓорги Даневски денеска живее и работи во Канада, дојде кај мене како јас раководител и ми рече вака: господине, јас сакам да донирам икона Свети Трифон, но кој што икона е прв пат
и единствено ќе биде нацртана од моја страна. Сакам да се донира на лозово-штарската вечер по повод и ќе биде единствена и никој пат неповторлива. Уредо, јас се согласив и така испадна. Сеќавам се на свеченоста, како сите гости, јас си купив бројчето им беше 181. Без некој ќе рече дали е тоа ургенција. Не, никоја ургенција, на мене број 181, ми се падна да иконата кај мене најде. Од тогаш, од таа 1983 година, кај мене нешто се опрна и фамилиарно, и во бизнес во позитивно смисло. Изразив желба да се овој објект реновира, да се одржуваат свечености во Виница. Примевме млад кадар, кој што млад кадар планираме да го гостелството во нашиот крај да го промени тотално во позитивен смисол. Денес Мотел Парк се возобновува во хотел ресторан Александар Парк, во чиј склоп ќе функционира ексклузивен ресторан за 500 гости, со соби за ноќевање за домашни и странски гости, ексклузивен кафе-бар и ноќен клуб кој ќе го носат името Парк. Мотел Парк Виница веќе 40 години бил центар на сите збиднувања во Виница и место кое сите ние го доживуваме носталгично и емотивно секој на свој начин. Сега компанијата Мак Прогрес Виница, која е лидер во регионов, широко ги отвара вратите на хотел-ресторан Александар Парк од Виница, место кое ќе прерасне во регионален центар за гостопримство со највисоко ниво на услуга, со врвна понуда на храна и специјалитети и забава. Нашата визија е да бидеме прв избор при потребите за угостителство и сместување во источниот регион. Нашиот тим вклучува исклучително способен кадар, претежно млади луѓе со стекнато работно искуство во Македонија и во странство. Од аспект на амбиент и екипираност, ги поседуваме сите перформанси кои комплексот Александар Парк дефинитивно ќе го претворат во вашата омилена дестинација. Парк кафе и парк ноќен клуб се ексклузивни места за дневно и вечерно излегување. Тоа се едноставно најдобрите места за организирање на вашите корпоративни и приватни коктели, презентации и забави. Со нашата услуга и врвно гостопримство со 5 звезди и разни видови гастрономски специјалитети ги задоволуваме барањата и на најприбирливите клиенти, а исто така придонесуваме за подобар живот на поединецот, на локалната заедница и на општеството во целина. Вашите свечености ќе ги направиме да бидат безгрижни и незаборавни и ќе бидеме место каде што вашите најубави моменти ќе добијат посебен сјај и гламур. Повелете, придружете ни се и почувствувајте го врвното гостопримство со 5 звезди.